Во границите на современ Иран лежат остатоците од најстарата цивилизација на светот, од моќното Персиско царство, формирано уште пред 4000 години како земја на Аријанци и Парси. Според нив водат потекло и двете имиња на земјата. Ова е Персеполис, главниот град на Персиското царство, во времето кога тоа достигнува врв во својот развој. Го изградил Дари I во 5. век пред нашата ера, како тврдина под ридот на милосрдието, во која никој непријател не ке може ниту да види со око што се прави во градот, ниту пак да стапне во него. Од пред 10 години градот може да го види секој. Меѓу добро сочуваните остатоци од пред 2500 години, видлива е и умешноста на градителите и моќта на владетелот. Градот е испресечен со улици и канали, што го поврзувале со Црвеното море, па дури и со реката Нил, од каде се доведувала вода. По краевите има повеќе стационари за војската, а најимпозантна е терасата, долга 500, а широка 203 метри. Обградена е од сите страни со столбови високи и до 20 метри. Се е изградено од сиви, гранитни блокови и вградено во нив. И тркалезните столбови, и импресивните релјефи, и фигурите од орлите, кои како символ на државата и денес стојат на државниот грб. Градот го разурнал и го запалил Александар Македонски на својот поход кон исток. ...25 векови подоцна под древните урнатини на Персеполис, под старата палата и тераса на Дари, Иран ја одбележа 2500-та годишнина од своето царство. За 60 цареви, кралеви, принцови и шефови на држави и влади, под разурнатиот Персеполис беше подигнат град од свилени шатори, кои сега исто така стојат како спомен на оваа ретка средба и прослава. Иран денес. Тоа е чуден контраст на многу богата земја и на земја со многу проблеми. Развојот на петролејската индустрија на Средниот Исток започна овде уште во 1908 година, а во 1976 година приходите на Иран од нафтата ја надминаа бројката од 40 милиарди долари. Меѓутоа, порастот на бројот на населението ни оддалеку не може да го следи порастот на производството. Во 1960 година Иран ги покриваше своите потреби од намирници, а во 1975 година за увоз само на прехранбени артикли издвоени се 1,5 милиарда долари. 60% од населението живее во селата и по планините, занимавајќи се претежно со сточарство. Нафтените резерви на Иран се проценуваат за уште 20 до 30 години и секнувањето на изворите сака да се дочека поподготвено. Се гради насекаде, а најмногу се издвојува за изградба на енергетски објекти кои ќе бидат основа за развој на друга индустрија. Изградени се 15 големи брани, а планираните 8 нуклеарни електрани, 2 се градат во Бушер, крај Персискиот залив. Во нивната изградба се вклучени и градежниците од скопските предпријатија Илинден и Техника. Од оправдани безбедносни причини, при изградбата на вакви објекти, средбата со нашите во овој дел на светот ја регистриравме подалеку од градилиштето, во населбата каде што живеат. Се наоѓаме одека у Бушер, конкретен локалитет, кампот на југословенските работници кои учествуваат во изградбата на атомската централа 1 и 2 у Бушер, Иран.
Овдека у 7 бараки се сместени 210 работника кои работат веќе од септември месец миналата година. Договорот кој ни е склучен како подизведувачи со реномираните германски фирми Hochtief и Dickenhoff Widman од Германија за година дена и да бидат уклучени 80 работника, со самото работење работниците покажаа и стекнаа доверие да тој број од 80 се зголеми сега на 210. Договорот беше заклучен само на година дена, меѓутоа радо беше прифатен, но продолжувањето на договорот кој ќе трае веројатно до мај месец наредната година. Јас сум овде 14 месеци. Најтешко било што не мислим на климата, али повеќе што си одвоен од фамилите. Иначе клима ко клима, летно време малце стварно потешко, али зимата па прилично е добра. Едино сега после 8 месеци заврна на добра киша што денеска баш овде врнеше и многу беше вака мислим пријатно. Че после 8 месеца киша освежи целото време. Значи јас се осеќам како добар. Исто кој Скопје, за работичката е добра. Значи Работа се како работа. Работа се како работа добра, за работичката е добра. Тешко е да дојдете да заработите. Намерата е за да земеме некој ден. Едино што се одвоен од фамилијата, тоа малце е тешко, значи другото се уред. Јас се зовем Идризи Ибраим од селото Дебреш и Гостиварско. Има веќе 15 месеци како сум овдека, дојден сум од германската фирма Hochtief. Преку германската фирма Hochtief и мислим да останем уште 8 месеци и така да завршим мојот договор од 2 години. Колку време работеше во Германија, колку си овде? Во Германија работев 7 цели години, а овдека сум веќе како реков еднаш 15 месеци, 15 полни месеци. Со семејството? Со семејството веќе сум 11,5 месеци овдека и мене ми се свиѓа досега добро, здравието ме служило, семејството добро е, све во ред досега. На што те потсетува овде на својата родна земја? Па, видите, самиот камен те бара. Желен сум на самиот камен да го видам каков е. Тука, мене сакам, ето, денеска да ми е одма битарна за Југославија, затоа што тоа е родна земја и тоа е моја земја и тука сакам да живим и тука сакам... Што имаш овде што те потсетува на родниот крај? Овде кај што имам само 2 кокошки и тоа денеска малку ги пуштив да си шетат. И фамилијата, друго ништо. Работим 7 месеца овдека, до 27 овај месец пуним 7 месеца. Потешкотијете ми е, како да речем овдека, највише ни е потешкотијето од неразумевање на јазикот, не може да споразумемо. Друго, имамо како највише потешкоти около писма, около пошто. Писма натамо многу бавно идет, а навамо доваѓат за 10 дана, и речемо 12 дана, а натамо па и месец ба и 20 дана до месец дана. Јас сам немал писмо 2,5 месеца како сам дошол, не сам добил писмо од куќа. Како се викаш ти? Јаниша Беџет од Скопје, Чајр. Ние станаме од разне структури, националности, печалбари овде кои сме, заистина ни беше кажано дека е тешко, али ние тешкотите ги пребродуваме. Али што е најважно, што дават една таква задоволство, тоа задоволство го дават персоналот овде кој ни е заедно со нас. Значи, било врска со некоја врста болест, значи интервенција хитна или пак некои други тешкоти, па што е најважно, ние како овде една национална манина, значи ги уживаме права. Значи, заеднички со разбирање работата оди полесно. Работа се оди полесно и се одвива и се надеваме и натака уште подобро ќе одвиваме работата. Јас се викам Бошковски Ѓурко, живеем во Скопје. Сам работел 2,5 години во Германија, во Штутград, во Кил. Само тамо беше многу другше работата. Работата скоро иста, само беше повеќе подобро разбирање. Повеќе беме групна вака југословени, помалце со швабите и поубаво се разбираваме. А и поубаво беше климата. А иначе овдека работиме, векино работиме само со сиранци. И тоа не е најголем проблем, што не може да се разбереме. Јазици. Имаш турци, имаш
Иранци, има шпањолци, и ти даде двојца Иранци, еднога Турчина и групата и тера работа. Мора да ги обучаваш и да работиш и да ги обучаваш. Radim kod građevinskog preduzeća Tehnika u Skoplju, inače sad ovdje preko preduzeća kod Makedonije Invest. Ovdje radim 7 mjeseci. Prosječna zarada na žiro računu mi je nešto oko 2.200.000 u našim parama. Ugovor imam potpisano za godinu dana i mislim ostati do kraja ugovora, ukoliko ne bi nešto došlo do nekih nepredviđenih slučajeva. Da li je onako kako što očekuješ kada dođe da работиш? Pa da vam kažem iskreno, što se mene tiče, meni se čini da su uslovi bolji nego onaki kako smo mi čuli tamo, pre da nismo došli ovdje. Jer tamo smo potpisali ugovor nešto na 225 sati radno vreme, terenski dodatak 25 maraka od jednog časa, međutim ovdje hvatamo po 350-360 sati i to su ipak zarade dobre. Radim ovdje 14 mjeseca kako radim. Mene je zarabatiš, kako kažemo, za rabota, mene je dobra rabota. Do sad je bilo dobro i osjećam se ovako dobar, sposoban za posao, mogu da radim. I zarađujem, na primjer, pare dobre, možda kažem. Ipak da nisu, možda za nekoga ne dobro, a za mene ipak je dobro. Možeš li da zaradiš koliko sakaš? Mogu da zaradim koliko sakam prema sati. Ako radim, mogu da zaradim. Ako ne radim, ne mogu da zaradim. Od što zavisi to? Od tebe? Od mene самого зависи. Ваму се во главном предпријатијата Илинден и Техника од Скопје и работници се тесари и армирачи. Сите тие работници се во главном квалификовани и високо квалификовани и нивниот задатак е не само за да работат, него и за да ги обучат иранските работници да за понатаму се оспособат за самостално работење. И од страна на иранските раководители, и од страна на германските раководители овде како и се дојдоа до убедување да нашите работници се во состојба да овие работници од оваа неразвиена земја истите ги оспособат и понатаму за да работат и секогаш они радо ќе бидат прифатени да работат и за понатаму, како овде, така и у други земји кога ќе одат овие германски фирми. Es war ein schwieriger Schritt, der uns zu der Überlegung gezwungen hat, auf Ihre Firma zurückzugreifen. Пред се, морам да истакнам дека ние имавме извонредна можност да воспоставиме соработка со фирмата Македонија Инвест. Со незината стручна работна рака можеме да ги изведуваме посебните фази од изградбата на овие објекти. Можем да кажем дека почетните тешкоти што ги имаме со секоја група, со македонската ги отстранивме неверојатно брзо и безболно. Тоа е резултат пред се на стручноста и работливоста со што се одликуваат вашите луѓе. Истовремено сакам да кажем дека е тоа група способна за уште поголеми постигања. Постои идеја некои градежни објекти да им бидат препуштени на самостојна изведба. Иако овде условите за работа се тешки, тие се во состојба успешно да се вклопат во работата и со германските партнери, а и со иранските партнери, и со средствата што тие ги нудат за завршување на работите. Би сакал уште еднаш да истакнам дека нашите соработници покажуваат извонредна истрајност и сила, несфатлива дури и за нас германците, ако смеам така да речам, во напорите до крај да ги завршат работите онака како што е планирано и договорено. Јас само можам да им се заблагодарам на моите колеги од Македонија Инвест за нивните успеси и да посакам и на тамошна соработка. Нашиот престој во кампот крај Бушер беше во времето кога главните изведувачи германците, кои се и најбројни на градилиштето, го одбележуваа својот традиционален октомвриски фестивал. Покрај вокално-инструменталната група од Минхен, во вдешната прослава многу успешно се вклучи и Скопското културно-уметничко друштво Кочораци. Скопските играорци имаа неколку настапи за сите работници на градилиштето. За нашите тоа беше незаборавна средба.
Možnost za mig da se zaboravi na rabotните obvrski i so ponesуваčki od ritam, da se vratat vo krajot od kada što došle i među svojite. Interesiranje za makedonski folklor беше потврдено и на концертот за граѓанството на Бушер, кое со задоволство и со спонтани аплаузи ги награди младите играоци. При средбата и градоначалникот на Бушер изрази задоволство за можноста што имаше да се запознае со македонскиот фолклор, при што и на друштвото и на сите играорци им предаде скромни дарови што ќе ги подсетуваат на оваа средба и на овој престој во Иран. Иран има свој пат на развој, при што се потпира на економски поразвиените земји во светот. Но сепак не се за подценување резултатите што се прават и што се постигнуваат пријателската соработка меѓу нашата земја и Иран да се прошири на економски план. Меѓусебната стоковна размена во 1976 година во двете насоки ја надмина бројката од 30 милиони долари. Извозуваме електроуреди, лимови, челични конструкции, синтетички влакна, телефонска опрема, гума, бела техника и земјоделски машини, додека нашиот увоз од Иран го сочинува нафтата, памукот и некои источни деликатеси. Но со оглед на огромната куповна моќ и потребите на Иран, можностите за понагласено присуство на нашето стопанство овде се големи. Иран представува висорамнина со многу сурови планински пейзажи, со една огромна пустина и во јужниот дел со земја изгорена од сончевиот сјај, без можност да се користи за било што. Со 1000 години селаните живееле движејќи се од крај до крај. Да се доведе тука 20. век представува джиновска задача. И покрај напорите, само 1/5 од населението се писмени. Со номадските племиња што се движат, тешко е да се контролира и здравството и да се спроведува било каква политика. Затоа во последниве години во иранската армија низ посебни курсеви се оспособуваат завршените студенти од областа на образованието и здравството, кои притоа се движат по нив и со нив низ цел Иран. На ваков начин, за последниве 10 години, биле ангажирани во давањето здравствени услуги 28.000 завршени студенти, а описменети се преку 70.000 деца. Овие единици за развој покрај другото формирале и современи земјоделски стопанства на површина од 250.000 хектари, подучувајќи го номадското население. Така и преку поголемите земјоделски задруги се води нагласена грижа за развој на земјоделието, за кое по енергетиката земјата издвојува најмногу средства. Само 8% од површината на Иран е обработлива и на тој план, особено по аграрната реформа од 1962 година, се постигнуваат значајни резултати. Селаните земјоделци представуваат 75% од вкупното население на Иран. Сега тој број е намален на 50%, а наша цел е процентот на селското население во Иран да го намалиме на 25%. Собствеништвото над земјата се движи од половина до 2,5 хектари, што е доволно за да се покријат потребите на едно семејство. И земјоделските задруги ја зголемија својата површина на 7 до 10 хектари по семејство. Просечниот приход на земјоделците изнесуваше околу $100 по жител годишно. Сега тој приход го подигнавме на околу $1,000 годишно.
se razbira, ova brojka ne može da se sporedi со iznосот од $2200, колку што изнесува просекот во градот и колку што е просекот на Иран. Затоа, мораме да го зголемиме приходот и тоа е дел од нашите главни задачи во наредниот период. Иран е огромна земја. По површина е 7 пати поголема од Југославија. Во најголемиот свој дел е тешко проодна и затоа од нашиот неколкудневен престој во Иран ќе се задржиме само на уште еден град. На Шираз, што на персиски значи убав град. Цитирајќи дел од туристичкиот проспект за градот би додале: на градот кој е појдовна точка во разгледувањето на минатото на Иран, градот на трендафилите, славеите, поезијата и виното, градот на романтиката на Иран. Шираз својот расцут го достигнува за време на исламската ера како центар на персиската цивилизација и како засолниште на поетите, филозофите и уметниците. Во 18-тиот век повторно станува главен град на Иран за време на кусото владење на династијата Заид, која посветува најголемо внимание на изградбата на градот и од чиј период се и најголемиот број сочувани споменици. Денес Шираз е центар на модерната уметност, главен фестивалски и туристички град на земјата, во кој доаѓаат сите што ја сакаат поезијата и што ги почитуваат поетите. Ова е новата џамија во Шираз, од која останало само името нова. Изградена е во 13-тиот век како најголема џамија во Иран, со површина од 2000 квадратни метри. Незината изградба траела 17 години. Во непосредна близина се наоѓа најголемото собиралиште на верниците. Вакил џамијата е една од најсјајните градби од 18-тиот век. Позната е по мозаиците и надписите гравирани над зидовите. Главниот молитвен простор на оваа џамија е потпрен со 48 монолитни столбови. До џамијата се наоѓа и главниот пазар на Шираз, Вакил базар. Изграден е од Карим Заид во 18-тиот век и е дел од големиот царски проект Шираз да стане комерцијален центар, а во архитектонски поглед да ги надмине сите до тогашни базари во земјата. Во неговите простории сега се среќаваат трговски дуќани од најразлични видови. А за туристите се особено атрактивни продавниците на сувенири изработени од бакар и седев. Тука се и работилниците за изработка на познатите персиски килими, кои во овој дел на земјата се најквалитетни. Еден од раритетите на Шираз и на Иран се градините. Цветните бавчи се вистинско чудо во ова подневје на сува и сурова клима. Ова е рајската градина на Шираз. Конзервирана е по модел на останатите градини во Иран и изградена во стилот на иранската архитектура со бројни орнаменти под зидовите. Градината е сместена меѓу плантажи на портокали, а главната авенија е обградена од двете страни со кипариси. Бавчите пружаат две волшебни освежувања. За време на долготрајните горештини, крошните нудат свежина, а под крошните со зряните плодови благотворна сласт. Кога на тоа ќе се додаде и жуборењето на водата, тогаш ќе го сватиме персијанецот и неговата љубов кон поезијата и мудроста. Во една таква градина, целиот свој живот го поминал и еден од најголемите поети на средниот век на персиската лирика, Хафиз.
посакал и гробот да му биде во градината, па со средства што ги приложувале сите љубители на поезијата, изграден е овој мавзолеј на Хафиз. Сместен е во средината на прекрасна градина во која се влегува преку импозантната колонада изградена од 20 видови камен на 8 мермерни столбови високи над 10 метри. Насекаде се изгравирани стихови на Хафиз. Над гробниот камен е еден огромен блок од мермер, на кој најпознатиот персиски краснописец, принцот на калифите Малек, ги изгравирал неговите стихови. О ти што навраќаш на мојот гроб, посакај нешто. Овде ќе биде местото на инспирација за сите грешници и за сите добри срца на светот. И така, кога на персијанците им е тешко за нешто да се решат, да направат, да одат на пат, да се оженат или остават, кога се пред дилема, доаѓаат на Хафизовиот гроб, ги затвораат очите, отвораат книга со негови стихови која овде се продава на сите страни и си замислуваат. На која страница ќе го стават прстот од Хафизовата книга, тука го наоѓаат и неговиот совет. Затоа, Хафиз за нив е повеќе од поет. Тој е нивни бог, како што и самото име Хафиз означува човек што го знае Коранот напамет. И старо и младо доаѓа на Хафизовиот гроб. Тој е цел на утринските и вечерните прошетки. Прво место на кое се води гостинот. Како што во други градови се оди на гробот на непознатиот јунак, во Шира се полага цвеќе на гробот од поетот. Неговите стихови беа куршуми на времето. Тој пееше: сонцето секогаш изгрева на исток, но тоа е секогаш поинакво. Народите на Иран низ вековите биле окупирани од германците, турците, русите и од Велика Британија. Низ вековите на иранското тло најпрво на Блискиот и на Средниот Исток се кревале и успешно спроведувале револуции за симнување на феудализмот и режимот на империалистите. Таа вековна борба свој автентичен одраз наоѓа и во творештвото, и во уметничкото, и во народното.